Сега во моментов работиме со најавени поголеми групи, меѓутоа на пролет се планира самите велосипеди да бидат поставени кај што некаде околу амфитеатрот, мислам дека таму е предвидена локацијата, и истите со одредена апликација ќе може да се изнајмуваат од било кој турист во било кој момент. За таа цел има обезбедено и апликација со самата набавка од Југоисточен плански регион, односно во самата тендерска постапка беа и софтверите вклучени. Мислам дека би требало да почне да функционира со цел капацитет некаде од март месец, односно со доаѓањето на првите поголеми тури и повеќе туристички тури. Меѓутоа, фронтовата линија, работиме сѐ уште на тоа, затоа што навистина тоа ќе биде еден поголем проект, поголем зафат и поголема организација. Се работи за подолго патување, се работи за повеќе содржини кои што треба да се посетат и затоа овде бара поголема организација, меѓутоа се работи на тоа и веднаш по промоцијата која што се планира и на саемите кои што ни следуваат во зимниот период и оние спотови кои што беа изработени, флаери кои што ќе се работат, се надеваме дека ќе наидеме на позитивни реакции и овие тури ќе бидат овозможени од страна на новото јавно претпријатие.